Освоеното прво место на Македонската хемиска олимпијада одржана во Скопје му овозможи на Зоран Гаврилов, ученик во трета година во Средното општинско училиште Јане Сандански од Штип, да ја представува Република Македонија на Интернационалната хемиска олимпијада во Баку, Азербејџан. Македонската хемиска олимпијада беше организирана од страна на Сојузот на хемичари и технолози на Република Македонија и се одржа на Институтот по хемија во Скопје. Таа се беше организирана во две фази. Првата фаза се одржа на крајот од јануари. Учествувавме околу 30-тина на преврачи. Право на учество имавме најдобро пласираните ученици од Државниот надпревар по хемија од минатата учебна година. На овој надпревар беа одбрани најдобрите 10, меѓу кои бев и јас, и потоа продолживме со понатамошни подготовки на институтот. Конечната селекција беше направена на 30 мај, исто така на Институтот по хемија. На овој надпревар јас го освоив првото место. Инаку надпреварот се состоеше од два дела, од теоретски експериментален дел, и во двата дела постигнав најдобри резултати. Исто тоа обезбедив пласман на Интернационалната олимпијада по хемија, која што ќе се одржи во Баку, Азербејџан, во јули. Се надевам дека и во Баку ќе постигнам солиден успех. Еве, како знак веројатно на твојот успех на оваа олимпијада и признанието добиено од градоначалникот на општината Штип. Да, токму така, тоа е признание за учебната 2013-2014 година, за оставени резултати во таа учебна година, за освоени места на неколку државни надпревари по латински, второ место на освоен државен надпревар по латински, второ место на државен надпревар по хемија. Инаку Зоран Гаврилов по напорните подготовки за олимпијадата во Баку, по нејзиното завршување ќе се одмора со своите најблиски, а неговото хоби тенисот и фудбалот ќе бидат составен дел од неговиот младешки живот.